Мотокрос е многу физички спорт, значи здрав живот треба да водиш. Тоа е најбитното за во мотокросот. За да си успешен треба да напреднуваш брзо, да немаш страв, да си сконцентриран, физички да си спремен и да возиш на што повеќе трки. Јас сум Антонио Дамјановски, учам во основното училиште во Битола „Климент Охридски“ и се занимавам со спорт мотокрос. Почнав јас со татко ми да возиме заедно. Тој возеше, јас го гледав, му поможував. И така со неговите трки и јас започнав да се занимавам со спортот. Повреди се случуваат скоро секој ден, секој тренинг. За да се спречиш од повреди треба психички и физички да си спремен, да се сконцентрираш на возењето. Опрема треба да имате чизми, задолжително, кацига, коленици за на нозете и градник ваков. На моите врсници би му препорачал да водат здрав живот, не мора да е мотокросот и било кој спорт да е, битно да се здрави, со здрав спорт да се занимаваат. Од институциите би побарал да ни помогнуваат колку што можат повеќе, да ни дават поддршка.